Последите видео подкастот на Република. Скок од две места на последното рангирање на Репортери без граници, но и оценка дека состојбата со медиумите е влошена. За слободата на медиумите во Македонија разговараме со Драган Секуловски, извршен директор на Здружението на новинари на Македонија, Наташа Стојановска, новинарка, и Павле Беловски, новинар и председател на Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници. Секуловски, Репортери без граници опомена на културата на неказнивост. Дали е тоа најголемиот проблем со слободата на медиумите? Културата на неказнивост, која станува збор за напади на новинари и медиумски работници, дефинитивно спаја во топ приоритетите кои што се нотирани од страна на Репортери без граници. Инаку, кога би ги согледувале сите предизвици со кои што се соочува медиумскиот сектор, јас би ги поделил во три групи. Во првата група би било регулативата, односно законите, недоволната синхронизација на дел од нив, меѓутоа и недоволната примена или несоодветна примена од страна на собранието, од страна на судските власти во одредени категории. Потоа, како втор пакет на предизвици би било социјалната положба во која што се наоѓаат новинарите и медиумските работници, како и нискиот стандард во кој што тие се обидуваат да работат професионално. И третиот пакет би било делот на неказнивоста и делот на зголемениот тренд на напади, на физички напади и на закани по животот на новинарите и медиумски работници во 2020 година пред се, каде бележиме 14 напади кон новинари и медиумски работници, од кои повеќе од половина се кон жени и со само еден случај решен на суд. Еве, Наташа Стојановска беше дел од групата новинари за кои судот ги одби тужбите поврзани со известувањето за време на насилниот упад во собрание 2017 година. Стојановска, дали може да искоментирате, значи како ја коментирате одлуката на судот? Ваквата одлука на судот е навистина разочарувачка за секој еден од нас и покажува дека судот, но и другите институции во државава имаат еден дискриминаторски однос кон нас новинарите и политичарите. Тука би ги споменала за кои што навистина судиите, односно и другите институции кои што се дел од судството реагираа многу поинаку, па така видовме дека за одредени политичари кои што исто беа внатре на 27 април имаше пресуди кои што завршија и со затворски казни и тука институциите реагираа по службена должност, а ние бевме оставени да водиме постапки, односно да водиме граѓански постапки, кои што гледаме дека сега ги отфрлаат. Епак нас како новинари нема да не демотивираат и натаму да продолжиме професионално да си ја извршуваме својата задача, професијата која што сме ја одбрале да ја работиме. Меѓутоа, тоа го покажува односот на институциите, односот на државата кон нашата професија. Јас искрено се надвам дека апелација може би ќе пресуди поинаку, бидејќи следната инстанца се знае која ќе биде, а тоа е Страсбург. Беловски, колку новинарите беа погодени од пандемијата и доволен ли беше одговорот на одговорните во медиумите, меѓутоа и во државата, за подобрување на условите за работа? Ако изминатата година ја вреднуваме низ призма колку вреди човечкиот живот, тогаш нашата професија ја плати најголемата цена. Загубивме 5 колеги кои подлегнаа на короната, а десетици трајно ги загубија работните места. Ударот на пандемијата врз новинарите беше повеќе страни, можеме да го третираме низ аспект на здравствената заштита, но и социоекономскиот аспект. Но пред се на здравствената заштита, ако го сумираме се оно што се случуваше овие 15-тина месеци, медиумите одолеваа на предизвикот да се справат, односно да ги имплементираат мерките кои ги пропишуваше владата. Но ако цениме дали тие биле навремени и биле целисходни, тогаш се остава простор и за критика. Сепак, медиумите кои се во фокусот на ССНМ, односно каде што имаме силни синдикални јадра, можам слободно да кажам дека се трудеа до максимум да ги испочитуваат мерките за заштита, односно мерките против во борбата со коронавирусот за време на пандемијата. Така што социјалната и економската сигурност на новинарите и медиумските работници беше видна
очевидно дестабилизирана од пандемијата. Одговорите на медиумите беа парцијални, индивидуални. Секој медиум се обидуваше да се справи исклучувачки без некоја видлива помош од државата. Ако зборуваме за таа врска, тогаш државата интервенираше во првите месеци, а знаеме дека тоа беа платите, односно минималните примања за работник во медиумите, кои беа субвенционирани. Затоа што тука ССНМ излезе и беше ревносен и детерминиран и ги услови тие додатоци, односно субвенции во медиумите, со тоа што доколку медиумиот сакаше да добие 3-месечна минимална плата за своите вработени како помош од државата од првиот и вториот пакет мерки, тогаш не сме да отпушта или во изминатиот месец да има отпуштено вработен, односно новинар или медиумски работник. Но сепак, мораме да гледаме генералната слика, а вакви парцијални решенија не може да помогнат во целост, бидејќи станува збор за минимални плати како субвенции, а сепак знаеме дека новинарите, односно медиумската фела, припаѓа на средната класа. Секуловски, колку владата ја крши слободата на медиуми? Па, вака, прашањето зависи од која го гледаме. Но во основа, да бидем искрени, во изминатите години имаше и многу по-очигледни примери кај што беше прекршена слободата на изразување и правата на новинарите. Но впечатокот е дека имаше драстични подобрувања и драстични, на еден начин, работи што ќе се сменат на подобро во општеството, кога зборуваме за самите медиуми. Јас мислам дека дел од тие надежи не се исполнети. Факт е дека амбиентот е подобрен во кој што работат новинарите и медиумските работници, нема толку голем притисок и толку голем ризик по нивната работа, но немаме ни некои системски промени кои што ќе кажат дека се направени позитивни измени во медиумскиот сектор, кај што ќе се гарантира поголема безбедност, подобра плата за вработените и на еден начин имање на гаранција дека нема да има цензура. Стојановска, жените се посебно цел на напади, навреди и застрашувања, како да се подобри нивната позиција? Проблемот е што луѓето не дебатираат со аргументи за она што не им се допаднало, туку едноставно сме соочени со различен тип на навреди, закани, па дури имаме и ситуации каде што се измислуваат работи само за да се обидат да те дискредитираат, особено како женско. Па дури имаме случај каде што во една ситуација мене буквално, кога се обратив на личноста која што од лажен профил пишуваше нешто, кога се обратив дека тоа што го напишале е недолично и дека како би се чувствувале доколку тоа се случи на некој од нивните припадници на семејството од женскиот пол, ми беше одговорено дека не му се допаднало начинот на кој што ја водам емисијата и дека заради тоа ја напишал недоличната содржина. Меѓутоа, во интерес на добра волја би ја повлекол, ако и во иднина не водам такви емисии. Институциите, повторно ќе кажам, дека не реагираат и тоа е сериозен проблем, бидејќи повторно не упатуваат по граѓански пат да си ја бараме правдата. На тој начин практично ги окрабруваат и им даваат потик на оние кои што не само што се обраќаат кон нас со говорен образа, туку велам има и сериозни закани. Пред само неколку дена беа одбиени неколку представки кои што нели беа поднесани до надлежните институции со образложение дека нема основ да се поведе постапка, иако таму имаше закани за колешка кои што беа упатени од личност, но тука повторно ќе го споменам она што го кажав и на почетокот, дека кога заканите или говорот на омраза се упатени до политичарите, институциите и како експресно и брзо реагираат. Политичарите да разберат дека тие вршат јавна функција и дека ние сме тука за да го критикуваме она што не е добра,
и не смеат да ги инструираат своите партиски ботови во иднина да продолжат да пишуваат такви содржини, бидејќи најчесто таквите содржини од типот на говорен образ и закани доаѓаат од луѓе кои што се поддржувачи на една или друга политичка опција. Беловски, што е потребно генерално да се подобри, да се унапреди состојбата со слободата на медиумите? Да зборуваме за практицирање слобода на говор и слобода на медиуми без екзистенцијална сигурност на поединецот работникот е само естетска димензија. Тој е како да зборуваме за култура и естетика на празен стомак, за идеали потребен амбиент, како економска сигурност, така и здрав систем и институционална заштита. Поголема економска независност на медиумите, подобра социјална положба на новинарите и медиумските работници се најважните клучни предуслови за поголема слобода на медиумите. Но ова се прашања кои последните 10 години синдикатот интензивно ги разговара и преговара и се бори за нив. Но мораме од почеток, значи да зборуваме за институционалната заштита, а тука пред се мислам на Законот за работни односи кој мора максимално да се почитува и да се имплементира, а наша врска е и да се надградува, односно да се укажува кои се аномалиите, бидејќи ние, ако пред 10 години зборувавме за бонови и зборувавме за плати во плико, ние се уште се соочуваме со аномалии како прекувремена работа, неплатени ноќни часови, неплатени дополнителни сати и се уште ни провејува во нашата фела вработувањето на определено, односно хонорарните договори. Тука мораме да го потенцираме и аспектот на колективните договори за кои се обврза синдикатот во наредниот период, по примерот на Македонската информативна агенција, бидејќи овој подзаконски правен акт може еднаш за секогаш да ги реши долготрајните проблеми, далекосежните последици од непочитување на работничките права, така што со колективните договори можеме да уредуваме се она што внатре не засега. Така ќе дојдеме до нај подобар амбиент и ќе можеме да зборуваме за слобода на медиумот, можеме да зборуваме за слобода на говорот и можеме да зборуваме за независни новинари поединци со силен интегритет, но само преку екзистенцијална стабилност. И за Секуловски истото прашање, што е потребно да се направи за унапредување на состојбата со медиумите и дали новиот закон ќе придонесе во таа насока? Финално време е веќе владата на нашата земја да оние декларативни заложби што ги имаше уште пред 3 години да ги стави на маса и да ги помине низ парламент. Една, да се подсетиме, од најголемите ветувања на владата беше дека ќе се направат системски решенија со кои што ќе се гарантира независноста на медиумите. Тука пред се мислиме на регулирање на работата на јавниот сервис и на агенцијата за медиуми, меѓутоа после 2 години се уште гледаме дека овие процеси се блокирани во самиот парламент. Се уште имаме управни органи во јавниот сервис и во регулаторот, каде што тапкаат во место и не се избрани новите личности. Ова е еден пример каде што декларативната волја за измена на подобро во секторот останува дека ќе биде само на хартија и ќе биде декларативна, меѓутоа не стапува на сила. Затоа сметам дека во многу брзо време треба се направат измени на кривичниот закони, каде што ќе се гарантира физичката безбедност на новинарите и медиумските работници, но во исто време ќе се направат напори да овие закони во парламентот бидат одблокирани, со што ќе се даде простор за некаква системски опиплива реформа во секторот. Се додека политичките партии меѓу себе се правдаат дека не можат да ги спроведат реформите и се обидуваат да се испазарат за истите, за жал новинарите и медиумските работници ќе останат заложници на политиката. Го следевте видео подкастот на Република.